Визашар е една од најиновативните компании во Македонија, значи заедно со Лекер и заедно со Електрошари. Кажете ни нешто повеќе. Визашари почна со работа 2002, но подоцна имавте пожар, па повторно се вративте на процесот. Така, значи фирмата е македонско-германска инвестиција, од 99-та е формирана како компанија, почнува со производство 2002, како што рековте. Почнува со 25.000 кокошки несилки, во моментов имаме 120.000 кокошки несилки, плюс 60.000 јарки кои што се подготвуваат за производство. Еден заокружен процес, нели, на одледување на живината во согласно со сите стандарди што се во делот, нели, на здравствената заштита и благосостојбата и исхраната на животните, и по таа логика сме и одобрени за извоз во Европската унија на конзумни јајца. Понатаму, да, имавме една аварија во 2010 година, меѓутоа тука постоеше некој прекид, може би, од 3-4 месеци доека се направи, реновираше, доека се среди истото, и се продолжиме со истото темпо. Да, плановите беа да стигнеме на 240.000 тогаш, меѓутоа тоа пак не остави на тие 120.000. Во моментов, како што реков, имаме имплементирано ISO 22000 2018, HALA стандард, одобрени сме за извоз во Европска унија на конзумни јајца и одобрени сме за извоз за НАТО сили и за Американската војска секаде низ свет. Во 2013 започнува со работа Електрошари, тоа е биогасна централа. Како дојдовте до идејата да се изгради, значи, од самиот почеток и да функционира? Значи, првишната логика не беше финансиската. Вие во секојдневното производство 120.000, односно 180.000 единки живи кои што ги храните, и вие имате толку адекватно, нели, ѓубре на дневна основа, некаде околу 12, 13, 14 тона фецес кои што имате продукција на дневна основа. И во тој период, значи, тоа постои одреден период, постои неколку месеци, година, дена, станува проблем. Што со тоа ѓубре? Значи, не може нивата свето тоа да го абсорбира. И фактички компанијата доаѓа во една ситуација каде што гледа дека не му е заокружен системот, дека некаде има кое што е некое си тесно грло во смисла, нели, на секојдневното менажирање на работењето, нормално и загадувањето на животната средина. Веќе во тој момент компанијата, собствениците на компанијата почнуваат да размислуваат што и како да се адекватно складира тој отпад, и почнуваат, нели, една прошетка, едно видување на терен, на пракси што се применуваат во Европа, во повеќе европски земји, како го решават, и доаѓа на една идеја дека постои начин соодветен да се добие соодветен третман, значи со минимален импакт на животната средина, да се остварува, да се прави бизнис. И, значи, доаѓа до идејата на изградба на биогасната централа, односно биогасна термоцентрала, би го кажал, каде што би се произведувала енергија од отпадот, а и од отпадот што ќе остане од процесот, нели, на производството на биогасот и електричната енергија, пак да добиете еден производ кој што е еколошки прифатлив, а тоа е пак ѓубре, биофертилайзер, кој што е комплетно органски и кој што воопшто нема хемија, и истото тоа пак да се користи за оплодување на земјата. Почнува изградбата на компанијата, на производствениот погон, доаѓаме во ситуација дека од 2015 година веќе произведуваме 1 мегават час на струја, електрична енергија, 24/7, 365 дена во годината, и истата си оди во мрежата, нели, електричната, значи високонапонската, во одредени периоди кога имаме достаток на електрична енергија за потребители на нашата компанија, да речеме прекин на електрична енергија поради X причина, цена на пазарот, да речеме, ако е висока, можеме да ја искористиме за нашите потреби. Покрај електричната енергија во овој процес, како еден затворен целосен круг на во рамки на циркуларната економија, биогасната централа произведува и топлина. Зашто се користи таа топлина? Добро. Убаво прашање. Ако ми дозволите, значи, пред да стигнем на топлината. Факт е дека ние комплетно све што е од отпад, значи, не зборуваме сега само за отпад од нашата фарма,
Значи, зборуваме и за отпадот од Лекер, отпадот од животинско потекло, која што како категорија е природен загадувач, нали, на животната средина, и во рамките на нашата интегрирана, нели, еколошка дозвола, ние тоа го применуваме како такви, дека воопшто не вршиме загадување на животната средина. Ние откупуваме, односно земаме и отпад од животинско потекло, нус производи животинско потекло од категорија 3 и категорија 2 и од околните фарми. Значи, да речеме, свињарската фарма во Челопек, од млечната индустрија, Сурутка, значи, она што до сега загадуваше околина, ние и тоа го собираме, со специјални возила го носиме кај нас и го обработуваме, односно го преработуваме заедно со нашето ѓубре и произведуваме електрична енергија. Значи, овој контекст не веќе излегува од рамките на едноставно правење само, нели, на бизнис и само од логика на да речеме, одржливо производство, одржлив развој, да речеме, само на нашите компании, значи, веќе влијае и на компаниите во околина. Поможем тука да ви кажам дека од време на време, да речеме, имаме компанија од Скопје, од винарската и од пивската индустрија, исто така кои што и тие има, да речеме, отпад вишок во одредени периоди, како што се комија или пивски кваста, такви работи, слад, кои што во самиот процес им останува како отпад, кои што го плаќа за да го нештетно складират во одредени периоди, ние го земаме и, значи, free of charge, значи бесплатно едноставно го применуваме. Значи таму веќе се создава одредена ситуација да речеме на победници двете страни. Значи од една страна имаме намалување или на трошкови на тие компании, од друга страна имаме одредена добивка која што ја немаме како таква, како суровина доволно. Нормално за животната среда нема да зборувам. Тоа е веќе она најголемата добивка во целата приказна. На крајот на кришата парите некојаш, значи, оно загадување на животната среда не може да се плати со пари. На крајот на кришата може би не е наша одговорност како произведуваше, дека да се обидеме што помалку импакт негативен да правиме на животната средина. Во тој цел процес, како рековме, добиваме електрична енергија зелена, еколошки прифатлива. Од производството имаме биоотпад, кој што пак е органско и кој што е чисто, апсолутно искористливо, нели, за земјоделското земјиште, за оплодување како фертилайзер, подобрувачна својствата, значи за таа количина намалуваме користењето на вештачките ѓубрива во оплодувањето на земјата, што ја работиме во нашата последна инвестиција во Прилепско. Значи, тука имаме уште една добивка и сега имаме сегментот, нели, на топлинската енергија. За жал, ние дел од топлинската енергија го користиме за загревење на фармите, нели, каде што стојат кокошките, пилињата, нели. За топла вода низ сите фирми, за грејење, нели, на просториите низ компанијата, значи да им заимање за топла вода на технолошкиот процес, и покрај тоа имаме вишкови на електрична енергија која, за жал, оди во природата. Тука има доволно топлинска енергија за, да речеме, можно затоплување, нели, на делот куките или јавните установи во околните места, или за некоја инвестиција, да речеме, во рамките, нели, на сера, пластеници, нели, за производство, нели, пак на производство земјоделско потекло. Ние си размислуваме можеби опцијата во делот, нели, на загревање, нели, на институции во селото, free of charge, пак бесплатно, пошто и така и така ние го испуштаме, меѓутоа не претпоставам дека локалната самоуправа и населението нема доволно средства за таква инвестиција, за градење на таква една мрежа во населените места. Инаку, значи, се согласувам, за жал, од една, да, не можеме да користиме. Во една прилика, кога сме разговарале, вие сте рекле дека некогаш и таа топлинска енергија која што се произведува може да загрева дури и дел од Тетово, но по принцип се соочувате со недостатоци во однос на регулативите, односно и локалната и централната власт, например, и во однос на, сега има некој олабавување во однос на производството на струја, но предпоставувам дека се уште не е вклучена втората централа. Не си имаме. Какви забелешки имате во однос на тоа и како сметате, што сметате дека треба да се смени, што би им дале, да речеме, и совет на некои други фирми како да го применат овој принцип? Последните две години покажа многу недостатоци, посебно во енергетскиот сектор, и додека осетивме кризата, нели, видовме дека, усвари, впрочем, дека ние во Македонија имаме
енергија која некаде ни леше, вклучувајќи во сонцето. Нели отидовме со изгледа на фотоволтаични централи, сите тие работи, меѓутоа и фотоволтаичните централи имаат одредено ограничен воен на капацитет, нели? Имате дневна светлина, имате нели светлост. Значи вие може да изградите капацитети кои што може само кој има нели светлост, дневна светлина и да произведувате, нели 1500, 1600 сата или 700 сата во текот на годината. Другото време пак мора да имате производство, е се што ќе произведуваме од јаглен или ќе увезуваме. Тоа значи, а тоа е едната логика, тоа значи дека сепак оваквите типови на обновливи извори на енергија, иако во овој период се изгради уште 2-3 вакви централи во државата и мислам дека дел се во функција, дел се уште не се во функција, не знам, не сум информиран. Меѓутоа, таа стабилност во делот или на производството на електричната енергија дефинитивно е она што е потребна или на, и на бизнисот, па и на населението. Не можеме ние цело време вака да стрепуваме, дали ќе имаме струја или нема да имаме струја. Значи, ајде, едно е кај што живееме ние по куки, меѓутоа бизнисот мора да бара алтернативни решенија. Е сега, не може алтернативно решение за еден производствен капацитет од ваков тип, каде што имаме три компании на едно место, три производствени погона, да зависи од генератори, да од користење на бензин или на нафта, која ќе има потреба од електрична енергија. Не можеме така да го концепираме и така да размислуваме дека можеме да го развиеме бизнисот. Факт е дека има многу отпад во државата. Факт е дека постојат технологии кои што се развиени и кои што може да допринесат во тој сегмент адекватно третирање на отпадот, а производство на ваква еколошки прифатлива електрична енергија. Сигурен сум дека, добро, државата веќе почна, значи, во тој сегмент или на субвенционални цени за електрична енергија, субвенции во делот или на изградба на вакви капацитети во рамките на ИПАРД програмите, во рамките на Министерството за земјоделство, нели и сите тие работи. Меѓутоа, сигурен сум дека се уште, може би, бизнис заедницата нецелосно ја разбира целата таа приказна и целата таа филозофија во овој тип на производство. Значи, вие се зборуваме тука да решиме за дел на циркуларната економија или на одржливиот развој. Јас, како ветеринар, повеќе би зборувал од аспект нели, на соодветен третман на нуспроизводи од животинско потекло, кој што се реално ризик по здравјето на животите на луѓето. Значи, ако веќе ги ставаме приоритети, значи се зависи од која што гледна точка ќе гледаме, секој ќе си најде својот дел нели од приоритетите. Ова ваков вид нели на концепт би значило одговор од многу сегменти. Значи не само од економски аспект, не значи само од одржлив развој, него посебно од животната средина, па и од здравствената заштита на луѓето и на животите. Така, тоа всушност и ми беше следното прашање, бидејќи некако циркуларнава економија стана актуелна последниве години. Меѓутоа, вие, да речеме, јас и што сум доаѓала и што сум видела во вашето производство, а и предходно вие ја применувате повеќе нели од заштита или и за животните, и за здравието, и отпадот. Е сега, тоа што сакам да прашаме, вие го начнавте, дали треба некако власта да направи некои измени, некако да ги мотивира, да ја мотивира бизнис заедницата да го применува сето тоа, затоа што, еве, да речеме, во вашиот случај искуствено, сосема обратно било, значи, вие ради собствените заштити, собствените заштеди, сте инвестирале во нешто кое што се покажало многу продуктивно, за разлика од сега, значи, да, се става на хартија и правилата и прописите на циркуларната економија, меѓутоа многу од компаниите не го применуваат во реалност сето тоа, сметаат дека заштедуваат. Не, значи, реално не заштедуваме. Чак што више пак велам, ние сме премногу богати за да можеме да дозволиме одредени ресурси тек така да ни завршуваат во природата. Факт е дека тоа ни се случува. Поентата е во тоа, ајде да ја тргнеме логиката нели, на политиката, нели, на државата, на регулативата во приказната. Логично е дека бизнисот треба да се движи по логика, она што вие го кажувате, циркуларна економија или по логика на одржлив развој. Инаку нема да имаме никој развој.
Све дека некој бизнис ми дава сигурност на мојот кор бизнис. По логика на работа треба да не ми треба, не треба некој друг од надвор да ме поттикнува, него по логика на бизнис, бизнисот би требало да се движиме во таа насока. И да ја препознаваме таа логика, дека првенствено не може да не биде само профитот императив. Значи, ние обстојуваме, живееме овде во ова средина, заработуваме во ова средина. Нормално дека бизнисот се движи само, значи, нормално дека бизнис се прави ради профит. Ама не може да биде тој најголемиот императив, значи не може да биде безусловен тоа. Значи, оно што ви реков, не можете вие да правите максимална добивка без да внимавате на негативниот импакт кон животната средина. Да е и воздухот, да е и земјата, да се и водите. Ние тоа во нашиот бизнис мораме да го калкулираме како одреден трошок, нели, за создавање на одреден бизнис и создавање на одреден профит. Е сега, поентата е во тоа, како можеме да ги намалиме тие трошоци. Па ако може, има постојат веќе начини за намалување на тие трошоци во даден момент, може би изискува одредена инвестиција, може би изискува еден, може би, труд дополнителен од вообичаениот, за да се постави еден систем кој понатаму сам си работи и сам се надоградва. Тука државата треба само да биде доволно либерална со легислативата, каде што ќе ја даде таа слободата, инвеститорот да биде брз во таа инвестиција и да што побрзо да ја активира и да му овозможи, да му даде можности и елементи, значи не е само поента да сега ние ќе произведеме струја и немаме кај да ја продаваме струјата. Ето беше џабе, е целата дискусија. Меѓутоа, да, државата треба да даде можност на домашниот производител, посебно со субвенционирање на ваквите електрична енергија, значи не се само водите, нели, хидроцентралите, нели, ваквите централи, па и фотоволтаичните централи, сето тоа е еден пакет поголем каде што треба да поттикне, а мислам дека има доволно средства во буџетот да се субвенционира дел од таа електрична енергија за да може овој тип на производство да го направи профитабилен, значи не можете вие да се мерите, нели, со водата. Хидроцентралата немате никакви, имате само инвестиции и понатаму само, нели, имате работа со Господ, има вода, имате електрична енергија. Овде не е така, нели. Овде сепак имате одреден трошок за да се добивате тој биогаз. И нормално, значи, обезбедување на пласманата електрична енергија максимално, значи да нема загуби, нели, со изградба, нели, на соодветна инфраструктура, нели, за да нема загуби во мрежата, она што дополнително би биле непотребни загуби, не само значи некои компаниите, него и кон целата држава, бидејќи вие некаде морате тоа да го надокнадите со некој си 20% увоз, еве гледаме дека 22 година, нели, видовме податоци некаде наша држава има увазено 20% електрична енергија. Намалено кон 20 во споредба со 21, ама пак 20% е голема количина. Реално постои потенцијал за такво производство. И нормално одреден поттик, одредено субвенцијање во делот, нели, на купување на вакви технологии. Не велам субвенцијање во изградба на објекти, него купување на технологии, сепак ние вакви технологии немаме во државата. И мораме да ги увезуваме од развиените земји, претежно од Европска унија или од Америка, и субвенционирани или ослободувани од одредени давачки, не знам, царински давачки, не знам, даношни обврски што ги не излегуваат од купување набавка на таква технологија, имплементирани на истата. Е, сега, јас би рекол, тука е многу побитна таа институционална подршка од надлежните институции во однос, нели, на стриктно применување, нели, на законите во делот за заштита на животна средина. Значи, може ние да имаме идеја, може да направиме инвестиција, меѓутоа ако другите компании кои што произведуваат такво ѓубре и понатаму продолжуваат да го фрлат или да го осануваат на неадекватен начин, пак инвестицијата вам ќе ви стои. Може би еден инвеститор сам ќе инвестира, не му треба никаква подршка од државата во смисла на финансиската конструкција. Мислам дека банките се свести за овој дел, комерцијалните банки, и се подготвени да финансираат вакви проекти, пошто ризикот им е минимален, а ја чувствуваат таа потреба, и може би и нивната еколошка свест се разви во одредена насока во делот, или на зелене, создавање на зелени пари, да речеме. Го гледам од комуникација со банките, значи гледам начин на размислување,
и веќе тие си прават одредени линии за ваква подршка, што е за поздравување. Меѓутоа, оној сегмент или на свеста мора да се смени. Така, јас се согласувам. Во овој дел се смислени трите компании. Пред малку ја спомнавме четвртата, бидејќи овде го заокружувате целосно процесот на во рамки на циркуларна економија, во рамки на производство на одобновливи извори, или завршува процесот со ѓубриво кое што дури и се извезува надвор за цветиња, трева, земја и слично. Со што се занимава четвртата компанија? Тоа е Голдланд, тоа е во Прилеп. Значи, тоа е земјоделско-сточарски комплекс. Идејата првишна била да се произведува доволно зелена маса за производство на електрична енергија, бидејќи тој сегмент на производство на електрична енергија од отпадоци за животинско потекло не може да функционира без зелена маса, во конкретниот случај силажа. И првишната логика била да се произведува силажа за потребите на електрошери за производство за работа нонстоп преку годината. И сега ние во моментов обработуваме некаде околу 800 хектари земја во Прилепско. Со тоа што ние продолжуваме да откупуваме силажа во регионов и се обидуваме што повеќе да откупуваме од земјоделските производители со цел таму да ослободуваме повеќе површини за производство на примарни земјоделски производи кои што ќе се користат за исхрана животни. Меѓутоа сепак некои 300 на 350 хектари сме приморани да произведуваме бидејќи имаме потреба некаде околу 50 до 60 тона дневно за силажа. И некаде околу 10.000 тона, 7-8 до 10.000 тона, зависно од годината, произведуваме силаш. Покрај тоа произведуваме јашмен, пченка, пшеница, си тие слободни површини, кои што ги користиме или за исхрана на животни, кокошки, или за размена, да речеме, продаваме, купуваме. Значи, све е тоа дел нели на трговијата. И од лани, значи, од ноември, октомври-ноември, почнавме со производство на јунци, говеда, за јунешко месо, товни грла исключиво, со капацитет од 1080 грла годишно. Во моментов некаде околу 300 животни имаме, со кои што циркулираме и колеме, значи, товиме јунци и ги колеме и ги користиме, месото го користиме за потребите на нашата месна индустрија, значи и делот, оној сегмент кој што е за комерцијална, да речеме, бифте, крамстек или таквите производи, за ексклузивните резервани на истето из Скопје, свежо месо, широли лимузин, раси и случаво месни. Е, сега, и тоа му имаме отпад. Да, значи, тој се вклучува. И сега, во овој момент, тој отпад што е таму, го носиме тука, во ова компанија, меѓутоа, сепак, транспортот е многу долг и тој транспорт чини кошта. Значи, и ние сме во план, таму имаме и маркица сега, значи, и во брзо време да изградиме уште една ваква централа, гасна централа во Прилепско, каде што пак ќе ни овозможи користење на отпадот од животинско потекло, пак за производство на електрична енергија. И последната таму више инвестиција е фотоволтаична централа, ама тоа е веќе во план. Не, тоа веќе се гради. А се гради? Да. Значи, и со таа компанија завршува процесот. Сега, за сега, мислам дека е сосем доволно. Да. Економија. Јас ви благодарам многу за разговорот и за тоа што сте едно од најиновативните и најеколошките компанији во земјава. Не навлегувам во производството и во бизнесот, туку за заштитата на животната средина. Благодарам јас на посетата.